Почитувани, власта на најдрзок начин ја ограничува слободата на движење на сите граѓани, поготово на пензионерите кои се најризична категорија, со што им се загрозено здравјето. Ова е тотално недозволиво и непромислено, создава огромен револт, гужви и редици во дозволените часови за движење, со што се ствараат услови за ширење на пандемијата. Штитејќи се од коронавирусот, се занемарува здравствената грижа за другите заболувања кои бараат соодветен третман. Има работи што не можат да се завршат за одреден временски период, има разни болести кај возрасната категорија на граѓани. Не може да се закаже на матичен лекар, и ако веќе пред тоа сте закажале, ве известуваат дека терминот се откажува. Ние пензионерите не одиме по кафичи, диско клубови или ресторани. Одиме до лекар за рецепти, до пазар, продавница и дома. Од каде ние ја шириме пандемијата, со што вака дрско не дискриминирате, ограничувајќи ни ја слободата на движење? Македонска акција МААК предлага полицискиот час да важи само во вечерните часови за сите категории на граѓани, во сите денови од неделата, од 22 часот навечер до 05 часот наутро. И второ, определување на една од клиниките која ќе укажува нега за нивните потреби. Ви благодарам.